Уса е. Ова е кратинката на ново промовираните училишни собраќајни единици. Препознатливи по портокаловите елици, капчињата и собраќајните стапчиња. Овие ученици од наредната учебна година ќе го регулираат собраќајот пред нивните училишта. Со тоа, овозможувајќи безбедно движење на нивните соученици. Овие единици беа промовирани денеска на свеченоста по повод денот на македонската полиција. Имаме денес планирано промовирање на училишни собраќајни единици кои се формирани со правилник меѓу двете министерства, Министерство за образование и Министерство за внатрешни работи, кој е од 2016 година. Меѓутоа, значи, очекуваме првите резултати или првите активности, каде што ќе бидат вклучени ученици од основните и средните училишта на доброволна основа, со припадници на Министерство на униформирани полициски службеници, вклучувајќи ги наставниците во образовниот процес, кои ќе промовираат, значи, во делот на собраќајните проекти. Зимбаков вели дека минатата година зголемена е безбедноста и намален е криминалитетот во подрачјето кое го покрива СВР Струмица. Безбедносната состојба на подрачјето на СВР Струмица е поволна, вклучувајќи, значи, сите активности кои се одвиваат на нашето подрачје. Во изминатава година бележиме позитивни резултати со намалување на криминалитетот, намалување на собраќајни несреќи, посебно намалување на собраќајни несреќи во делот со загинати лица и со тешки телесни повреди. Полицаец на свети дожд, сути бури, на улица јас дежура, автобуси, трамвај, коли, осека не ми се бличат. Во посета на Струмичката полиција беа учениците од Обштинското основно училиште Кирил и Методи од Дабиле. Подготвија пригодна програма, добија подароци, а научија и нешто повеќе за безбедно движење во сообраќајот.